Деновиве се поставуваат издигнати пешачки премини на места кои се небезбедни во сообраќајот во Штип. Целта е да се пронајде сообраќајно решение со цел да се намали сообраќајот на позициите. Едни од тие места се на булеварот пред Средното општинско училиште „Коле Нехтенин“ и Основното училиште во населбата Караорман. Во консултација со сообраќајните инженери најавивме дека на одредени точки кои што се небезбедни во сообраќајот, ќе биде изготвено сообраќајно решение со кое што ќе се успори сообраќајот на позициите. Една од тие точки е секако пред основното, тоест Средното општинско училиште „Коле Нехтенин“, каде што последователно се случуваа сообраќајни незгоди. Овде се поставија издигнати пешечки премини кои што ќе влијаат на успорување на движењето на возилата. Исти такви издигнати пешечки премини се поставени и во населбата Караорман пред основното училиште. Износот на финансиските средства за реализација на овие проекти изнесува неколку стотина илјади денари. Пешачките премини ќе придонесат за успорување на брзината на движење на возилата, а со тоа ќе се намалат сообраќајните незгоди. Изготвени и ќе бидат реализирани со цел зголемување на безбедноста на учесниците во сообраќајот, онаму каде што има пешачки премини, за да дојде до успорување на брзината на движење на возила, а со тоа и да се намалат ризиците од евентуално сообраќајни незгоди. Неколку стотина илјади денари се одвоени за поставување на вакви издигнати пешачки премини на неколку локации во градот. Само пред 6 години на пешачкиот премин кај Средното општинско училиште „Коле Нехтенин“ во Штип беше прегазен 15-годишен средношколец. Исто така, лани две ученички беа повредени на ова место како резултат на преголемата брзина на движење на возилата. Поставувањето на пешачките премини од особено значење на овие места, со што ќе се придонесе за одговорно возење според правилата и прописите.